Псалм втори. Зошто се бунат народите и зошто племињата замислуваат суети? Земските цареви стануваат и кнезовите се собираат против Господ и против неговиот помазаник. Велат: „Да ги скинеме нивните окови и да го отфрлиме нивниот јарем.“ Оној што живее на небесата им се смее. Господ им се потсмевнува. Тогаш ќе им рече во својот гнев и со својата јарост ќе ги збуни: „Јас го поставив мојот цар над Сион, на мојата света гора. Ја објавувам Господовата одлука. Тој ми рече: Ти си мој син, јас те родив денес. Побарај од мене и ќе ти ги дадам народите во наследство и земските краишта во сопственост. Ти ќе владееш со нив со железен жезал и ќе ги скршиш како грнчарски сад. Вразумете се сега, вие цареви, научете се, земски судии. Служете му на Господ со страв, радувајте му се со трепет. Целувајте го синот, за да не се разгневи и да не загинете патем, зашто скоро ќе пламне неговиот гнев и блажени се сите кои се засумнуваат кај него.“